Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Маргарита, готвач член на нашата веб страница. Маргарита ќе подготви еден од низините најпопуларни рецепти, поинаква пита со зелка и мелено месо. Да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење од 28 см и округла тава од 26 см. Исечкајте ја ситно зелката или изрендајте ја. Ставете ја во тава со малку вода да се издинста, а потоа исцедете ја. Подпржете го месото на малку масло да испари водата или исцедете го вишоко тако е многу, а потоа измешајте го со зелката и една лажица мешан зачин. За подготовка на смесата за тесто, изматете ги јајцата како за торта, а потоа додадете го јогуртот и мајонезот. Ако немате јогурт, може да ставите и кисело млеко. Потоа, со мешање, во смесата додајте ги брашното и содата. Мешајте додека да добиете изедначена смеса. Во округлата тава истурете половина од смесата за тесто. Потоа распоредете го филот врзнеа и на крај прелите го со остатокот од смесата за тесто. Ставете ја тавата во рерна и вклучете ја на 180 степени. Печете 30 минути или додека да зарумени питата. Потоа исклучете ја рерната и оставете ја питата внатре уште 10 минути. Извадете ја питата од рерна и оставете ја 10 минути да се олади, покриена со крпа. Потоа исечете ја на осмини со помош на пластична алатка. Сечењето е лесно бидејќи тестото е многу меко. Сервирајте ја со павлака, кисело млеко или јогурт. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.